Светецот заштитник е името на автобиографијата на штипскиот новинар Кирил Манев. Децениската работа, но и детството се дел од оваа книга. Името книгата го добила поради личното познавање помеѓу Манев и Свети Гаврил Велички. Неслучајно ја насловив оваа книга Светецот заштитник. Ова е заради тоа што моите детски години минаа во куќата на светецот, односно на Мијалче Парнаџиев. Тој ми беше сосед, прв учител, прв воспитувач. Со Мијалче се дружев во детските години сѐ до 13-та година. Заедно бевме секој ден. Исто така и во изработката на скулптурите што Мијалче ги твореше. А токму Парнаџиев му ја всадил духовноста на Манев, но и љубовта кон спортот. Мислам дека Мијалче ми ја всади и духовноста. И токму заради тоа, а и заради што го почитуваше и спортот, бидејќи во книгата ќе забележите, Мирко Наџаков кажува дека токму со Мијалче многу пати разговарал како ученик за спортот во Штип. Автобиографијата за рецензентот Мицковиќ е истовремено и историја на градот. Поише не е автобиографија, мислам дека ова е една богата историја на еден град. Дури ја кој сум скоро, речиси 50 години новинар, многу работи ми беа непознати и морав да ја пополнам мојата енциклопедија за тие податоци. Промоцијата на книгата се одржа денеска по повод утрешниот празник, Денот на востанието на македонскиот народ.